Застани, домаќин. А, шо? Застани да се одморам. Капнам, веќе не може. Ајде, море, жено, издржи уште малку, еве. Само што не сме стасале до селото. Мако. Оф, леле, кај не најде оваа пуста сиромаштија? Аман, море, жено, цел пат кај не снајде, кај не, ете не снајде. Ајде, да побрзаме, да слезиме в село, да го најдеме чорбаџијата. А кој чорбаџија? Како, море, кој чорбаџија? Па нели ти реков дека има еден чорбаџија што бара луѓе за работа. Може ќе се смилува. Да не прими кај него да поработиме тоа. Може ќе ни даде некоја корка леб, и ако е арен да ни даде покрив. Ај, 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 оти на киснав, ајде, ајде, на киснав, ајде. Леле, дај Боже, дај Боже. Леле! Белким е, о. Овде? Белким тука е. А, види колкава порта, море, домаќине. Да тропам? Тропај, тропај. Белки, ќе имаме среќа да е дома човекот. Ами ако не е дома, ќе го почекаме, жено. Мора да се врати. Ќе почекаме, ќе. Е! Доаѓа, доаѓа. Добар ден, чорбаџи. Добар ден. Добар ден. Дал ви Бог добро. Вака како што ве гледам, не ве познавам, а можеби сте пазареле од кај мене од дуќанот. Не бе, чорбаџи, за знаење не познаваш, не знаеш. Нашата мака е голема, затоа дојдовме да тропнеме на твојата порта. Е, ајде де. Ајде, бујрум, влезете внатре. Па што имате, ќе ми кажете, сѐ по ред. Да влеземе внатре. Ајде, повелете. Чорбаџи, арно велиш, да влеземе внатре, капнавме од одење, нозете појќе не држат. Ајде, сѐ ќе ти кажеме, оти нашата е, како што вели жена ми, долга и широка. Долга и широка. Ајде, бујрум, повелете. Леле, сполајте, чорбаџи. Сполајте. Сполајте, да си жив и здрав. Оф, леле, рекоа дека е арен човек, вистина. Ајде, бујрум. Ајде, бујрум, повелете. Ајде, ајде, влегувај. Ајде, смело. Е, добре сте ми дошле, пријатели. Бујрум, седете. А не, не, ќе си постоиме. А, не, не, не. Ќе седнете, ова е домаќинска куќа и ќе испиеме по една ракија. Леле, не ракија, не треба, не треба, чорбаџи, не треба. Не треба. Не треба. Прв пат ми доаѓате во куќава, не требало ракија. Ова е убава домашна ракија. Ајде, пријателе, сполајте. Бујрум. Сполајте. Ајде, снави ти малку. Ајде. Така. Ајде. Ајде сега. Добре сте ми дошле. Добро те најдовме. Добро те најдовме. Добро те најдовме. Пријателе, како ти е тебе името? Божин, Божин, чорбаџи. А тебе, снао? И јас сум Божана. А, Божана. Божана. Е, слушајте сега, Божине и Божана. Што мака ве натера толку да дојдете да чукате на мојата порта? Голема мака, чорбаџи, голема. Многу голема, чорбаџи. Ние разбравме оти си барал луѓе за работа, па дојдовме да те помолиме, ако сакаш да не земиш да поработиме троа кај тебе. Шо год да биди, колку за една корка леб, што се вели, и ако можеш да не примиш, да ни дадеш покров над главата. И до тука дојде работата? На стари години и смеќари да се главите. Значи, на голема мака сте. Пријателе, ќе се најде нешто кај мене. Јас сум човек еснаф. Цел ден сум на дуќан. А ќе треба сетики човек да зготви, да го среди дворот. Ти, снао, како стоиш со готвење? Јас ќе кажам. За тоа ич гајле да не вереш, чорбаџи. Многу убави јадења прави. А што знае пити и зелник да витка, прстите да си ги излижеш. Е, алал да ти е. А ти, пријателе, Ќе собериш, ќе го средиш дворот, ќе го закрпиш ѕидот, керамидите и стоката. Се, се што ќе каже чорбаџи, се ќе работам. Се, чорбаџио, се. Само ти да си жив и здрав, што не прибра. Ќе си работиме ние, не прибра да не одиме по сокаците да спиеме надвор. А вие од Сермија куќа имате? Имавме едно куќаре во нашето село, ама една вечер... Кое село? Горно Село. Една вечер слегоа едни арами од планината. Куќата ни ја запали и тоа што имавме троа ни го зедоа и фатија усвет. А арамите не ги фатија? Не бе, чорбаџи. Кој може да ги фати арамите? Се скрија некаде во планината. Кој може да ги фати? Ами деца имате ли? Имаме, имаме. Имаме едно дете. Имаме син. Ама отиде на печалба. И не знаеме дали го имаме уште. Како младо момче замина, виде голема сиромаштија како се мачи, рече: „Татко, мајко, јас ќе одам да спечалам троа пари.“ И замина. Замина и од тогаш ништо не знаеме за него. Ни дали е живо, ни дали е здраво, ниту дали ќе се врати, ништо не знаеме. Е, ајде на здравје и да знаете дека не сте згрешиле што дојдовте во мојава куќа. Мојава куќа секогаш е отворена за вас. О, сполај ти, чорбаџи. Сполај ти, чорбаџи, сполај ти. Сполај ти. Чорбаџијата замина в дуќан? А, замина, замина. Замина, отиде. Господ да го поживее, многу арен човек. Многу. Многу арен. Што рече, не пререче. А, така. Не пререче, рече како дома да си бидете и така е. Колку време ќе да сме веќе овде? Е, ми сега. Па ќе има три месеци. Три, да? Три. Има, има. Има толку, е, кога беше тоа, аха. И ништо ни збор нема кажано од кога сме дојдени. Како што рече, така си е. Па ќе рече, ако можеш ова направи го, а ако не можеш, остај го, така ми вели. И уште ќе ми рече, седни, Божено, одмори се, стара жена си, така ми вели. Е, а како да седнам? Не седнувам на таков човек. Не седнувам. Ќе работам, ќе чистам, ќе готвам, ќе му ја гледам куќата како наша да е. И мене истото ми го вели, седни, Божене, одмори се, почини си. Човек во години си. Аха, аха. Ти ориз за ручек денеска? Е, ориз. Божено. А? А да му исукаш еден зелник? Е, многу сака зелник, како се сети. Ќе исушам еден зелник. Со коприви? Јали со прас? Со зелка. Со зелка, со сторена зелка сакате. Е, најмногу сака зелка. Одам јас да ги доцепам дрвата. Ајде, оди. А ти? А јас, што јас? Чекај да го оставам ова. Ми лебот се пече. Ајде, ајде. Замесив леб, еј, ќе изгори. Чекај да одам и јас. Моме! Кажи, чичко. Да те опитам нешто. Има ли некаде во вашево место некое чешмиче, јали изворче, нешто, рекичка да се подзамијам малку? Погоре по патот има едно поточе. Сполај ти многу, моме. Ајде со здравје. Со здравје. Шо праиш, Мариче? Си играм, чичко Божине. А, убо. Твоите шо прават дома? Арни се? Како и секој ден, тато на орање, мама низ куќа. А, да ми ги поздравиш. Ај со здравје. Кај сум го клал пусто шамивче да му се не види, а? Абе, аман. Абе, шо ми прави Господ вака? На стари години ова да ми се случува, кесе да најдам полно со пари. А? А? Ќе си го земам, шо да правам сега? Божано! Божано, мори! Е, што е тоа? Слези! А? Слези долу! Е, е! Е, што е? Што си се развикал, ме исплаши? Арами како да те бркаат. Не мори, жено, какви арами? Погледни. Погледни. Леле! Леле, колку пари! Не ги допирај! Е, од каде ти се? А? Е, зар Господ се смилува и на стари години ни ги прати? Е, море жено, да беше Господ, арно ќе беше, ама не ќе е Господ. Слегов кај поточето. Да се замијам тоа, вода да се напијам и гледам кесе полно со пари. Јас мислев дека се од Господ, ама после ми текна, видов едно момче богато облечено. Нему му испаднале. Негови ќе да се. Негови ќе да се. Ами не стој. На шо? Не, како што? Не стој, трчај, да го стигнеш, на која страна отиде? На кај нашето село. На кај нашето село, Горно Село отишол. Еми, ајде, оди, домаќине, оди, стави го, прашај го дали се негови. Јас велам, жено, да му ги вратам, оти не ќам туѓо. Цел живот си бев чесен, сакам чесен да си умрам. Туку ајде, ајде со мене. А, ја што барам, јас ручекот треба да го направам. Ама остај го сега ручекот ти, од кај знам што човек е. А, е, ајде го иставам. Истај го ручекот, ајде. Ајде, ќе те почне. Ајде, дојде. Побрзо. Ајде, ајде. Така е, кој знае што човек е. Момче! Момче! Еј! Момче! Застани! Застани, бе! Застани! По мене ли викате, бре, луѓе? По тебе, бе, момче. По тебе. По тебе, бе. Е! Се отепавме од трчање. Што е, бре, луѓе, што сакате од мене? Што сакаме? Сакаме да те опитаме, момче, нешто. Е, е. Ај види дали се што треба да е кај тебе, е со тебе. Е, е, тоа. Абре, луѓе, не играјте си мајтап со мене сега. Дали требало да е се со мене, шо е со мене? Е, до мајтап не е дојдено. Не, момче, е, еве да, е, види. Дали, еве во џепоите, во појасот, види дали ти е се тука. Ајде. Види, де, види, ајде. Е. Е, ај да видам, да видам, ама шо може да ми испадне од џепоите? Абе, па, види. Ај да видам. Ајде, види. Е, леле. Шо? Што? Ќесето? Чекај. Парите ми ги нема. Леле, сите пари што ги печалив, сум ги изгубил некаде. А колку пари имаше во ќесето? Сите пари што ги печалив ми беа во тоа ќесе, 20 лири и 30 алтани. Какво беше ќесето? Кажи, кажи, за да знаеме дали е твое. Така беше свилено и малку така. Пембе? Е, пембе. Ова е? Леле, моето ќесе, сполајви многу добри луѓе. Не, што ќе правев јас ако не го најдевте вие ќесе? Да ви дам некоја пара сега, а? Не, земете. Не, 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 момче, како не? Земе. Не треба. Сам си ги печалеше, твои се парите. Не. Е, сполајви многу. Сполајви многу. Е, туку, кажи ми, момче, кај си тргнал? Одам Горно Село. Таму имам и татко и мајка. Уште како дете кинисав на печалба и немам ништо чуено за нив, нити сум ги чул, ниту сум ги видел. И сега одам, сакам да видам дали се живи, дали се здрави. Па и ние сме, бре, од Горно Село. Од Горно Село? Аха. Еми, тогаш ги знаете татко ми и мајка ми. Како се викаат? Татко ми се вика Божин, а мајка ми Божана. Како рече? Што рече? Татко ми се вика Божин, а мајка ми Божана. А ти? Да не си Мојсо? Таде, јас сум Мојсо. Значи ги знаете татко ми и мајка ми. Абе, леле. Абе, абе, леле. Абе, јас сум татко ти Божин, ова е мајка ти Божана, бе. Како, бре? Абе. Сине, ти си. Еми, јас сум. Леле, мајка, тој, леле, леле. Ами, добро, бре. Ми дојде, чедо на мајка. Ами, добро, бре, шо барате тука? Оти не сте горе в село. Е, о, голема. Голема е, широка е, долга е нашата, синко. Сега работаме како измечери, кај еден добар чорбаџија. Многу добар. Е, така. Е, па, ајде сега да влеземе внатре, синко, се да си кажеме и да си расприкажеме. Ќе ти кажеме се, синко, како бил љубав на мајка, ајде. Тој, леле. Каде, на каде? Леле, на каде? Наваму, наваму, синко, леле, како сакал Господ. Ние парите да Ајде, синко, добре си ми дошол во куќава. Добре ве најдов. На здравје. Ајде, на здравје. На здравје. На здравје. И да знаеш, од сега ова е твоја куќа. Секогаш си добре дошол. Кај него така е, сине. Значи, татко, таква бељава се снајде. Таква беља, синко, таква беља, тешка беља. Така беше. Саде да знаеш, машко, многу чесни и вредни родители имаш. И ова да го знаеш, синко. Овој човек, како татко да го имаш, како татко ти што го сакаш и го почитуваш, така и него. Тој да не беше. О, синко, ние по сокаци ќе спиевме. Леб ќе немавме да јадеме. За корка леб ќе умревме. Да знаеш. Прости ми, чорбаџија, ама сега сакам и јас нешто да кажам. Сакам татко ми и мајка ми да си ги земам со мене в град. Да видат троа аир од животот и тие. Како тие сакаат. Ако сакаат да дојдат со тебе, нека дојдат. Ако сакаат да останат овдека во куќава, мојата куќа за нив секогаш е отворена. Не, синко. Не сме ние за в град. Ние ќе си останеме в село. Е, така. И јас така мислам. Не лути се, синко. Ама поарно ќе ни биде да си останеме овде. Добро, мајко. Јас кажав што кажав, а вие ако така сте решиле да останете, останете. Ама сепак си мислам оти арно ќе биде да ви купам една куќа овде во селово, а? Златна мајка. Не, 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 не треба, синко, не треба. Море, треба, треба. И ќе ви најдам еден измеќар, да не се мачите на стари години. Ќе ви оставам пари за убаво да си живеете. Јас да кажам уште нешто. Бидува? Бидува, чорбаџи, кажи. Нека биде така. Нека си останат овдека кај мене. Само ти едно да ми ветиш. Дека никогаш таткото и мајката нема да ги заборавиш. И ќе ми доаѓаш овдека да ги посетуваш. Ветувам, ќе доаѓам понабргу да ги гледам и мајка и татко. Златна татка. Е, Божине, домаќине, виде, се сеќаваш што реков кога ги најде парите? Господ да не ни ги прати, и вистина Господ ни ги пратил. Ни ги прати за да си го најдеме синот. Ама ти ако не ги враќаше на тој што ги изгубил, и синот ќе си го изгубевме. Така е. Е, за овој муабет да наздравиме. Ајде на здравје. На здравје. Ајде на здравје. На здравје, нека е.